Градинката во Таринци годишно за струја ќе штеди по над 70.000 денари. Ова треба да го овозможи ставањето во функција на новата фотоволтаична централа која е поставена денес. Моментално се инсталира фотоволтаична централа со моќност од 5 киловата, што значи на годишно ниво некаде очекуваме 67.000, односно 70.000 киловат часови производство на електрична енергија, тоа би било рамно некаде околу 70.000 денари помалку на сметката на детската градинка Кокичиња. Заштедите за режиски трошоци ќе значат и инвестиции во подобрување на условите за престој и едукација на дечињата. Овие средства ќе бидат пренаменети во развојни цели на градинката преку набавка на дидактички материјали, нагледни средства за децата, едукативни материјали, кои што ќе бидат наменети за нашите деца. Ова е четврта фотоволтаична централа која се поставува на територијата на општина Карбинци. Само да спомнеме дека досега имаме инсталирано три централи по 15 киловата, тоа е на општинската зграда, на Основното училиште Страшо Пинџур и на пумпната станица на ЈП Плачковица, што значи општина Карбинци инвестира во заштеда во енергетски ефикасни средства. Во градинката Кокичиња се згрижени 50 дечиња, колку што е и полниот капацитет. За поставување на фотоволтаичната централа се инвестирани 300.000 денари, од кои 200.000 се донација од ЛАК Плачковица, а 100.000 од општинскиот буџет.